Хуманитарните паркинзи од денес се во функција, информираат од јавното претпријатие Билјанин Извори. Граѓаните преку плаќање за паркинг ќе донираат во хуманитарни цели. Седница на Управниот одбор на Коморскиот инвестициски форум во Охрид. Во рамки на дводневната програма предвидена е работна средба со градоначалникот на општина Охрид, како и посета на Костал. Сликам со тебе, приказна од душата, изложба на слики од Наташа Попоска Карче на 23 јули во предворјето на Света Софија. Компилација од дела што одликуваат четири базични емоции преточени во боја. Од ноќеска на полноќ бензините ќе поевтинат, а цената на дизелот, мазутот и екстра лесното масло за домаќинство останува иста, одлучи Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Времето утре сончево и многу топло со температура во интервал од 15 до 32 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.